Во рамките на 20-тото издание на Скопје Филм Фестивал, вчера вечер во Кино Милениум се одржа премиера на македонскиот филм „Ах, љубов моја“ во режија на Коле Ангеловски. По нешто повеќе од 30 години актерот и режисер се враќа на филмското платно. Станува збор за филм од жанрот комедија, во кој учествуваат актери дебитанти на филмското платно и веќе искусни актери кои сме имале можност да ги гледаме во македонските филмови. Јас веќе ги видов реакциите на публиката. Додуше, сега вечерва може да биде малку постегнато, затоа што е позванично, поофицијално, но мислам дека ова направивме филм кој што публиката ќе сака да го гледа. Велам, многу лесно и многу убаво работевме. Актерите беа подготвени, спремени, го знаева текстот, мислам, сѐ она што требаше, само требаше филмски мизансен да се направи. И тоа снимав со две камери, така да се убрза време на снимањето и мислам дека добро поминавме. По 50 изведби на театарската сцена во Театар Комедија, „Ах, љубов моја“ како претстава доби текст адаптиран за на филмско платно. Дел од екипата која работеше на филмот е истата која беше дел и од претставата. За искуството велат. Па ние фактички овој филм го игравме како претстава прво, значи и актерската екипа и Коле бевме дел од тој процес, исто и на филмот, така да супер забавно беше, сите си го знаевме текстот и на сет се забављавме. Веројатно е дека кога си во театар треба да играш тивко, да те чуе и последниот ред, а на филм можеш тоа и да го шепнеш. Во ова снимање, за овој филм „Ах, љубов моја“, за тоа како е да се биде на платно за нешто што веќе било поставувано во театар, не е многу поразлично заради тоа што ние веќе имавме направено свои улоги, свои креации, сега требаше малку да се подспушти на моменти играта пред камера, но искрено речено во одредени ситуации кога мислевме дека подспуштањето на она што е експресија, на динамика, на темпо, на игра, и не функционираше и во самиот филм. Разликата беше во тоа што, не знам, сега имавме декор, имавме некакви промени во мизансценот, репликите си беа воглавно тие кои што беа и во театарската претстава, но секогаш при секое играње се јавува и нешто ново, поинакво, поразлично е. А ова беше за мене и за поголемиот дел од екипата прв игран филм, долгометражен игран филм, и искуството беше фантастично, морам да ви признам, затоа што пред се многу се забавувавме. Процесот траеше кратко, беше збиено, се снимаше од 8 до 8, секој ден околу 20-тина дена некаде, на две локации, Роџер и Радика во Маврово. Беше многу забавно, апсолутно не осетивме никаков умор, многу се забавувавме, искуството многу значи, што кажав и на претходните интервјуа, ова беше како мастер-клас за филм за мене. Филмот „Ах, љубов моја“ веќе од 27 април ќе биде поставен на редовниот репертоар на сите театри низ Македонија, а поддршката за негово снимање беше овозможена од Агенцијата за филм на Република Македонија во 2015 година со 14,3 милиони денари. Вкупниот буџет на филмот е околу 20 милиони денари.